Фатиме Фетаи, лошата обвинителка која што водеше политичка хајка против ВМРО. ВМРО, ДПМНЕ. Братот на Фатиме Фетаи денес е поставен за директор на Агенцијата за заштита на лични податоци. Видите. Како викаше Мицко, како му викаше на овој, на Васко Попетров? Како, ти СЈО мислиш дека беше добар Добро, проект? Демек таму имаше добри обвинители, очигледно да. Очигледно да, господинот Мицкоски се само демантираше повторно на дело. Нема да има зголемување на платите на функционерите. Другиот ден Стојанче Ангелов шлак 100% зголемување. Со одлука на влада по такио. Што? СЈО имало добри обвинители, катастрофа, тие биле лопови, зимале пари, Луи Витон ташни, а после два дена од интервјуто, оп, братот на Ај, најди го тоа. обвинителката Фатиме Фетаи, директор на Агенцијата за заштита на лични податоци. Извини, само да му кажам на Честитаме на режија кај е тоа. господинот Накил Фетаи. А колку имаше нашето специјално јавно обвинителство? Се сеќавате? Беше добар модел за финансирање, веројатно на каков што треба да размислувате за во Тоа е иднина за добар јавно. модел? Па тие не одговараа никому Тоа за за вас е буџетот. добар модел што на крај заврши спакуван во куфер од марката Луи Витон? Тоа е добар модел за вас? А тоа е друго кој го водеше тоа обвинителство, но моделот Сега, на тоа како се знаете, финансираше. Кога водиме дебата, господине Васко, ние не можеме како шведски стол да ги гледаме работите. Кој е сега директор на агенција за братот на обвинителка од СЈО? Не може вака да ги гледаме работите. Као шведска, Као шведска маса. Као шведска маса, не стол, стол викаат. Еден Фетаи ти се свиѓа, Стол еден викаат друг у не. Белград. Значи, не може као шведска маса да ги гледаме работите. Кој е сега директор на агенција за заштита на лични податоци? Да не е брат и на Фатиме Фетаи?